Здраво, деца, здраво! Дали знаете што е ова? Ова се новогодишни чери доматчиња, лампиончиња. Ова што е? Ова се новогодишни маслинки. А ова е новогодишно јаболче, ова е новогодишна банана. Опа! Уште што ни недостасува? Кажувај! Новогодишна елка. Елка, новогодишна елка. Ми текна. Одам во блиската шума да наберам елка. Чекај, Цветко. Што? Тоа не е еколошки да сечеш дрвја. Не треба да сечам дрвја? Не. Што треба да правам? Па можеме да купиме вештачка елка, а и можеме сега да направиме. Што да направиме? Елка. Елка? Да. Е, не гледам јас овде елка, како ќе направиме елка? Од броколи. Елка од броколи? Елка од броколи? Да. Ајде да почнеме. Елка од броколи, тарарарара. Елко, елко, елко. Лампиони. Нашата новогодишна елка е готова. Изгледа прекрасно, но мене ми изгледа многу мала. Што да правиме? Да ѝ пееме. Да ѝ пееме, да порасне. Одлично. Елко, елко, порасни уште две-три педи, за да може Дедо Мраз, ама не расте елката. А, ми текна. А да треба, можеби, да фрлиме одгоре пармезанче, како да паѓа снег и елките поубаво растат кога паѓа снег. Ете го пармезанот. Елко, елко, порасни. Цветко! Да? Па не ја јади. Но не можев да одолеам, беше многу вкусна и ова лампионче ми изгледаше прекрасно. Ајде, да продолжиме, повторно ќе си порасне. Елко, елко. Порасни уште две-три педи. За да може Дедо Мраз да ви нареди. Тука е маслинката.